Првенците на генерацијата од основните и средните училишта во Кочани го користат седумдневниот одмор во Пак, Република Хрватска. Ова е награда од општина Кочани за успесите постигнати во школувањето. Летувањето на хрватскиот остров Пак е резултат на повеќегодишната соработка на збратимените општини Кочани и Крижевци. Поаѓајќи од идејата дека контактите и зближувањето на луѓето од двете општини е најважно за одржување на соработката, веќе трета година се реализира идејата за летување на кочанските ученици во Пак и зимување на крижевските ученици на Пониква. Настојуваме овие пријателски општини да ја продлабочат соработката во сите сфери од живеењето, во делот на развојот на бизнисот на мали и средни претпријатија, образованието, културата. Се вели во соопштението од општина Кочани. Покрај вообичаените летни активности, учениците посетуваат познати локации, културно-уметнички институции и настани. Покрај бесплатното летување, учениците на генерацијата од Кочани како награда од општината добија и по 6000 денари.